За 2025 година општина Прилеп наплатила даноци и комунални такси во висина од 137 милиони денари. По основ на данок на имот за физички лица годишниот облог е над 50 милиони денари, а за правни лица над 15 милиони денари. Од нив вкупниот процент на наплата е над 60 проценти. Додека за комунална такса фирмарина активни се 3500 фирми кои што имаат годишен облог од 15 милиони денари, од кои што се наплатени 44 проценти. Доставата на решенијата и сите документи се врши по електронски пат. Останатите решенија кои што не се официјално доставени по електронски пат на имейл адреса, ги доставуваме физички преку пошта. Сите решенија во најголем процент се доставени, единствено што правните лица се решаваат тоа својата обврска да ја наплатат на крајот од годината. Претпоставувам, правните лица најверојатно имаат изумено за таа обврска, затоа што доаѓа еднаш годишно, па за таа цел и оваа прилика ја користам да ги потсетам сите да си ги намират своите обврски. Во моментов само 10.000 физички лица и 300 правни лица комплетно ги имаат подмирено сите свои давачки кон општината. По основ на комунални такси фирмарина, ненаплатени се 50 милиони денари, а ненаплатливи од нив се околу 24 милиони денари заради ликвидација или стечај на правните лица. Додека пак по основ на данок на имот, ненаплатени има 60 милиони денари, од кои што 15 милиони денари се застарени, а другите се реално наплатливи. Застареноста се доведува во ситуација кога поголем период од над 10 години не се извршува наплата, односно не може да се реализира наплата заради немање на трансакциска сметка или блокирана трансакциска сметка и немање на средства на сметката, заради тоа не е извршена, реализирана наплатата. Инаку, даночното одделение во Прилеп веќе овозможи и електронска наплата, односно новитет за наплата на даноци и такси преку интернет. За Сител, Дарко Штарговски.